Уште 7 дена до празникот Рамазан Бајрам. Додека бројот на заразени со COVID-19 наизменично се намалува па расте, Комисијата за заразни болести ќе дискутира дали за предстојниот празник треба да се прогласи карантина од 24 часа. Техничкиот премиер Оливер Спасовски рече дека за тоа ќе се разговара утре во кризниот штаб. Јас очекувам утре да се разговара на главниот кризен штаб во однос на натамошниот тек на рестриктивните мерки. Секако дека тој натамошен тек за рестриктивните мерки е димензиониран како што бил и претходно димензиониран од развојот на ширењето на инфекцијата. За тоа ќе треба да се произнесат и комисијата за инфективни, односно за заразни болести, да видиме што е нивното мислење во однос на разлабувањето на мерките и на основа тоа ќе ги носиме и одлуките без разлика за кој ден станува збор. Денеска има 30 нови случаи на заразени со COVID-19. Поради тоа вице-премиерот Буер Османи вели дека бројката не е за подценување. Тем натуриш се вендимет, пропозимет и еп комисиони просмундијен жице на Боста нумраве. Нумрате сочам трегоин се тренди нукаште да ачна улје са кеми мендуар, трелвијет росте, нукјална да портунан влерсуар. Мир по допресим кад дебат филими штабан комисиони, просмундијен жице, пастај то вен тек не на чевиричат и опим ни нионс политике институционале, а ти пропозими миексорч. Предходно во земјава се прославуваше и Великден, а со цел да се избегнат масовни собири на граѓаните во храмовите, беше прогласен полициски час кој траеше од четврток па се до понеделник. Полициски час имаше и за 1 мај, но сепак беше дозволено движење од 5 часот наутро до 14 часот попладне. Еден од традиционалните адети на муслиманскиот празник Бајрам е токму собирањата, пред се во џамија, а потоа и крај родини и пријатели.